Епидемијата со COVID-19 ги стави во мирување многу свадби во земјава. Многу невести и младоженци не го заиграа првото оро, ама не го кажа ниту судбоносното да. По овие скали, до март оваа година, многу невести и младоженци излегоа со подпишаниот граѓански брак. Од матична служба, за сега никој не знае колку свадби беа закажани па откажани, но меѓутоа бројот на венчавките вели друго. До октомври минатата година имало околу 200 венчавки, колку за компарација, оваа година има само 20-тина. Благица Калева е мајка на невеста која два пати ја откажа свадбата со цел почитување на протоколите. Генералниот впечаток е дека сите младоженци делат исто мислење и емоции. Во време на пандемија приоритет е здравјето. Имавме закажено на керка ми свадба на 14 март оваа година и сите знаеме дека забраната за групирање на поголем број луѓе беше донесена на 12 март и сега можете да замислите каков е тој емотивен шок и стрес за мене и за мојата керка и за цела наша фамилија. Но ете, такви беа мерките и моравме тоа да го прифатиме, бидејќи се работи пред се за здравјето на самите нас и за нашите најблиски. Се помиривме со тој факт и се надевавме дека сето тоа ќе заврши што побрзо. Ја презакажавме свадбата за во септември, но вирусот си продолжи понатаму и понатаму и доживеавме уште еден крах, уште еден стрес. Значи, свадбата не се одржа. Фала му на Господ, се молам да останеме сите здрави и живи, па имаме следни прилики и се надам дека по трет пат нема да ни се случи тоа. Калева и естреден уметник. Пандемијата двојно ја погоди. Значи, тешко. Сите знаеме дека нашата бранша е една од најпогодените во ова ситуација. Еве, јас лично, од 8 март, значи цел март, скоро кажно, до ден денешен, нити сум работела, нити имам било какви придонеси. Тешко е да се издржи ова ситуација, но кажав, со голема надеж во нас, самите себе, дека сето ова ќе заврши што побргу, ќе почнеме да работиме и да функционираме како нормални луѓе. Откажаните свадби и семени прослави без работа ги остави и фотостудијата и фотографите. Пред неколку дена се собраа во Струмица да формираат комора која ќе ги застапува нивните интереси пред владата, оти никаде не им биле скалкулирани во ниту еден сет економски мерки. Да формираме ова комора за да ги бараме нашите права. Ние во моментот бараме од државата да ни ги врати документите, значи луѓето да се сликаат во студија, не во полиција. Единствено што преостанува е да се следи ситуацијата и да се придржуваме на препораките на надлежните институции и да се чекаат убави времиња кога убавите семени собири и свечености повторно ќе бидат во полн сјај.